Не очекувам промена на ставот на Бугарија во однос на условите за уставни измени, изјави премиерот Христијан Мицкоски, при тоа нагласувајќи. Нема цена со која што ќе не натера за да влеземе во авантура без при тоа да знаеме дека таа авантура ќе има извесен крај. Не постои цена која што може мене како претседател на владата да ме натера да влезам во таква авантура, а во која што нема да има извесен крај. Многу пати во минатото на граѓаните, но и на политичарите од македонската влада им беа давани ветувања, беа тапкани по рамо, дека уште ова треба да се направи, верувајте ми на зборот и така натаму, но за жал ние се наоѓаме на истото место каде што бевме пред 26 години. Но Мицкоски посочува за состојбите во Бугарија. Мислам дека таму драматично се радикализира состојбата и не само што ова не е единствениот услов за да влеземе во процесот и да го тој процес изодиме до крај, туку напротив, таму работите драматично се радикализираат, а причината за тоа е нормално опозицијата кај нас, која што за жал не бира средства за да ги урива позициите на владата кога станува збор за одбрана на македонските национални интереси и претставува мекото ткиво на македонскиот национален идентитет. И во оваа прилика Мицкоски со порака. Ние сме подготвени за сето ова, имаме факти, имаме аргументи, ќе работиме. Ова не е спринт, ова е маратон. Потребна е стратегија, план, визија. Ова се победува со ум, не се победува со брзање и под притисок. Така што јас ја повикувам македонската јавност да застане и да се обедини околу политиките на владата кога станува збор за ова прашање, бидејќи колку повеќе сме заедно и колку повеќе сме обединети, толку повеќе сме силни и дома и надвор. Во однос на претстојниот самит во Тиват, во петок, Мицкоски изјави дека секоја средба е корисна и дека преговорите продолжуваат на сите нивоа и прилики.